Министерството за здравство продолжува со големиот инвестициски циклус за набавка на нова медицинска опрема за јавните здравствени установи во Република Македонија. Ова е еден од главните фокуси на Министерството за здравство и еден од најзначајните фокуси кои што ги има, инаки преди дека опремата е еден од најзначајните сегменти за развој на секој здравствен систем. Како што знаете, овој инвестициски циклус е за набавка на нова медицинска опрема во вредност од 33 милиони евра за повеќе од 100 јавни здравствени установи во државата. Циклусот за набавка на нова опрема го започнавме со набавка на опрема за клиничката болница во Тетово, а денеска го продолжуваме со набавка на нова опрема за специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразма од Охрид. Министерството за здравство денеска е отпочна процедурата за набавка на медицинска опрема за болницата Свети Еразма во вкупна вредност од околу 120 милиони денари или некаде околу 2 милиони евра. Со што ќе се набават вкупно 515 парчиња опрема, како и дополнителни парчиња на мебел и немедицинска опрема. Ова представува најголема инвестиција по отварањето на болницата во 1950 година. Станува збор за апарати наменети за различни специјалности, меѓу кои апарат за анестезија, монитори, подвижни ренген апарати, опрема за интензивна нега, надгрбан пустениот ренген кабинет, плазма стерилизатор, ехо апарати, ЕКГ апарати, транспортни монитори, пациент монитори, апарат за континуирана торакална дренажа, респиратори, 100 електрични кревети и 50 хидролични кревети за болнички доделенија, перфузор и автоклав, електрокаунтер, апарати за стерилизација, за аспирирање, хирушки инструменти и така натаму. Значајно е се напомена што за прв пат болницата ќе добие дигитален ренген апарат. Имајќи преди дека во моментов оваа болница функционира со аналоген ренген апарат и со новиот дигитален ренген ќе се овозможи многу побрзо добивање на ренген снимките, што е значаен бенефит за пациентите во оваа болница, имајќи предвид специјалноста на оваа болница. Исто така со ендоскопскиот систем за артроскопија ќе се овозможи за прв пат во болницата да се врши артроскопија на други зглобови. Досега имаше артроскопија на колено, а сега ќе се овозможи и на рамо и на други зглобови. Инаку минатата година во болницата направени се 155 артроскопии или артроскопски операции на колено. Сакам да потенцирам дека досега во установата немало оперативен микроскоп за неврохирургија, а сега е предвиден ваков апарат, со што ќе може да се вршат и најсложените операции на глава, но и на рбетниот столб. Минатата година се извршени околу 50 неврохирургски интервенции, имајќи предвид дека имаше само еден неврохирург, а досега меѓувреме болницата доби уште еден, имајќи предвид дека заврши специјализација еден неврохирург, со што болницата сега ќе има 20 неврохирурзи и нова опрема со која што ќе може да се изведуваат тип поголем број и различни повеќе типови на ваков тип на интервенција или интервенција во оваа значајна специјалност. Значајно е исто така и што комплетно ќе се доопреми интензивната нега на оваа болница со нови специализирани кревети за интензивна нега, со пациент монитори, перфузори, дефибрилатори, што значи комплетно унапредување на третманот на најкомплексните болни во оваа болница. Операционните сали исто така ќе бидат предмет на доопременување со операционен стол за ортопедска хирургија, операционно светло, хирушки, анестезиолошки пендант, апарат за анестезија и други апарати. Сакам да потенцирам дека покрај медицинската опрема набавуваме и немедицинска опрема за болницата, а исто така со оваа набавка предвидуваме и набавка на нови 4 лифтови, меѓу кои лифтови за пациенти, за стерилизација, како и за неподвижни пациенти, имајќи предвид дека станува збор за болница специализирана за травматолошки и ортопедски дијагнози. Ова е многу значајна инвестиција во оваа болница, имајќи предвид дека таму во теки и реновирање и адаптација, и тоа реновирање и адаптација од корен на болницата, со ставање во функција и на тој дел од болницата кој што преку 25 години беше оставен на залог на времето, почната, недоправен. Во реконструкцијата на оваа болница се инвестираат некаде околу 3,5 милиони евра и со инвестицијата од во опрема од дополнително 2 милиони евра, целата инвестиција е некаде околу 5,5 милиони евра. И затоа реков дека ова е веројатно најголемата инвестиција по основањето на болница до 1950 година. Инаку во оваа установа изминатиот период бевме посветени на кадарот,
имајќи предвид дека кадарот е исто така еден од трите најзначајни столови за развој на здравствениот сектор покрај опремата и инфраструктурата. Па во моментот вкупно 9 доктори се на специализација, од кои четворица доктори се пратени на специализација во Љубљана, во Словенија. Исто така предвидено е до 2018 година се обезбедат 10 специализации за оваа установа во повеќе специјалности, со што сериозно ќе се зајакне од кадровски аспект на потенцијалот на оваа исклучително значајна здравствена установа. Сакам да истакнам дека оваа установа тековно одлично функционира, а со овие инвестиции дополнително ќе осовремениме и ќе го напредиме квалитетот на здравствените услуги во стационарниот и оперативниот дел од болницата, имајќи предвид дека дел од опремата во болницата е стара и повеќе од 20 години. За болницата Свети Еразмо претходно обезбедивме и нов апарат за компјутерска томографија, имајќи предвид дека на дневна основа се вршат околу 30 на вакви снимање, имајќи во предвид, имајќи предвид специјалноста на оваа здравствена установа. Како што споменав, бенефит од оваа инвестиција ќе имаат граѓаните на Охрид и регионот, но и граѓаните на цела Македонија, имајќи предвид дека станува збор за специјална болница која што дава услуги на граѓани од целата држава.